официјално пријавен случај, а официјално се пријавува кога се детектираат некакви симптоми, тоа се потврдува и се пријавува во Агенцијата за лекови како несакан ефект во Малмет, и тоа е до денеска така само за младата девојка која што добро се осеќа, добра клиничка слика, стабилна, значи се стабилизираше ситуацијата и не е во животна опасност. Значи, освен тој случај, друг немаме. Ние бевме многу внимателни и се уште сме. После укажувањето на германската агенција и канадска дека има такви случаи со што го паузираа давањето на ова вакцина на AstraZeneca на помлади возрастни групи, чекаме официјален став од Европската агенција за лекови ЕМА, која што следната недела треба да има и официјален состанок. И ќе го почекаме тој став заради тоа што сигурноста на пациентите, односно граѓаните, не е на прво место. Многу е веројатно дека ќе се докаже тоа дека апсолутно ризикот да се заболи од тешка форма на ковид е многу поголем отколку компликациите кои што се јавуваат од вакцината, што значи дека вакцината ќе се препорача и за помладите категории на граѓани, но додека не го добиеме тој официјален став на ЕМА, ние нема да брзаме, овие 4000 кои што беа наменети од вкупно 24, најпрво за критичната инфраструктура, заради тоа што пријавени за вакцинација над 77 години беа 20000 на граѓани, сега ќе ги додадеме, значи ќе продолжи вакцинацијата со AstraZeneca на постарите групи на граѓани, се додека не го добиеме тој официјален став, а останатите категории на граѓани вработени во критична инфраструктура, помлади, луѓето се вработени во МВР, во армијата, понатаму во неколку институции каде што има голема фреквенција на контакти со граѓаните, ќе биде со вакцината Спутник.